Започна третирањето на тротоарските површини на улицата Крушевска Република во населбата Баби во Штип. Овде во изминатиот период беше променета главната водоводна линија, па затоа се јави потребата и за реконструкција на самата улица. Градоначалникот на Штип, Иван Јорданов, истакна дека со ваквата промена на самата улица, жителите ќе имаат подобри услови за живот, имајќи во предвид дека е решен долгогодишниот проблем кој ги засегаше жителите. Продолжуваме со уредување во населба Баби. Се работи на улица Крушевска Република. Овде најпрво ќе се третираат тротоарските површини на улицата која што води кон филтер станицата, имајќи во предвид дека е доста користена и од пешаци, а со оглед на фактот дека во изминатите месеци овде се менуваше главна водоводна линија која што ја поврза населбата Баби со нова водоводна линија засебна и која што овозможи нов начин на водоснабдување, со што се реши долгогодишниот проблем кој што жителите од оваа населба го имаа заради честите дефекти на водоводната мрежа и прекини во водоснабдувањето, се јави потребата и од реконструкција на самата улица, затоа што на делови од улицата Крушевска Република е оштетен коловозот и асфалтната маса, така да овие два зафати, уредувањето на тротоарските површини и асфалтирањето на овој крак, ќе се изврши во наредните денови. Нешто повеќе од 3 милиони денари се одвоени од буџетот на општината за ваквата инвестиција, а активностите продолжуваат и во останатите улици на населбата, додава Јорданов. Вкупната инвестиција е нешто повеќе од 3 милиони денари, кои што се одвоени за асфалтирање и уредување на тротоарските површини, со што, еве, овој дел од населбата ќе се уреди, ќе се продолжи и во други улици во населбата Баби, улицата Лески, улицата Мара Минанева. Сето ова е предвидено во програмата и во буџетот општина Штип. Она кое што го предвидуваме за населба Баби е поставување и реализација на долгогодишното барање, а тоа е еден мини пазар на една локација во непосредна близина до самото основно училиште Славејко Арсов. Сите барања на граѓаните се разгледуваат и работиме во насока на урбанизирање и модернизирање на една од поголемите населби во нашиот град. Во согласност со ситуацијата, со ваквата промена, жителите од една страна не само што ќе имаат уредени коловози и тротоари, тие ќе имаат и можност за подобри услови за живот, имајќи во предвид решениот проблем со водоводната мрежа.